840 дечиња годинава се дел од детската установа Градинка Младост. Сите тие уживаат во придобивките од одењето во градинка, учењето песнички, дружењето. Тоа е за 300 деца повеќе во споредба со претходната учебна година, вели директорката Рамие Даути. Од 9 месеци до периодот пред тргнување на училиште, децата се згрижуваат според потребите на родителите, но и поради социјализацијата, образованието и начинот на воспитување дома со баба и дедо и во градинка. Сепак недостиг на занимални има, иако во договор со општината веќе се отворени неколку центри за ран детски развој во руралните средини. Нашата градинка е една од градинките која има во сопственост негдека седум центри за ран детски развој во руралните средини. Но ипак продолжуваме на тоа. Рачунаме да се отворат уште и да свите деца бидат примени во градинките. Со едно испишано дете одма се прима другото дете, веќе сме спаднале на 37 деца кои чекаат на листа на чекање, но и тие сигурно дека во текот на оваа школска година ќе бидат примени во градинките. Здравата исхрана е исто така приоритет на детската градинка Младост. Јадење богато со млеко, млечни производи, овошје и зеленчук секојдневно консумираат дечињата. Тоа е најзначајната алка во здравиот раст и развој на децата, вели Даути. Менито го подготвуваат педагог, доктор, медицинска сестра и главниот готвач. Постојано се вршат контроли на храната. Од Центарот за јавно здравје редовно се земаат брисеви и се надгледува начинот на подготовка, кој треба да ги исполнува пропишаните стандарди. Во доручекот се гледа дали секојдневно или секој втор ден да се дава млекото. Исто така, тука ни се и млечните производи. Вреди да се каже дека во градинките се припрема и најдобра домашна паштета, која што ја припремаме. Рибна паштета се припрема сама, мислим, ја припремаме сами, не е готова или купечка. Исто така и во ручекот се гледа да има доволно зеленчук, каде што како дел од ручекот е и зелената салата која им се дава секојдневно на децата. Тука се и овошјето, кое се дава како во 10 часот како маринда. Значи, се пази на све што би требало да им се дава на децата. Уписите за во градинка се вршат во септември, но законот ја обврзува установата, доколку има потреба, деца да се примаат во текот на целата година.